Во пресрет на божиќните празници, Општинската организација Црвен крст од Битола со традиционална донација за граѓани во социјален ризик, со цел да видат насмевка на нивните лица, односно да помогнат онолку колку што можат. Донацијата се состои од пакети со прехрамбени производи. Оваа година, во однос на припремата на нашите пакети, ни помогнаа Градски паркинзи од Битола, како и Основното училиште Славко Лумбарковски од општина Новаци, нормално и самата Општинска организација Црвен крст Битола. Пакетите се доделуваат на ранливите групи од социјално загрозените семејства, а исто така оваа година се набавија и новогодишни пакетчиња од страна на донирани на јавните претпријатија во општина Битола, самата општина Битола, како и општина Могила, и наши најверни пријатели кои секоја година донираат и помагаат за да ги направат новогодишните празници посреќни за оние најмалите, тоа е донацијата на Евана, чии пакетчиња беа поделени на лица од социјалните семејства, односно на дечиња од социјалните семејства, како и на деца со посебни потреби од Заводот за деца со посебни потреби Кочо Рацин Битола. Денес сме дојдени да донираме и да помогнеме на загрозените семејства во Битола. Ова е прва донација во оваа година, меѓутоа планираме да има уште неколку во текот на годината. Се надеваме дека и останатите фирми од Битола ќе излезат во пресрет и дека заедно ќе им помогнеме на овие семејства. Волонтерите во Општинската организација Црвен крст Битола денеска организира и работилница за децата од социјално загрозените семејства. И денес во куќарката на Мраз против сат кулата ќе имаме работилница со децата од социјалните семејства. Ќе им поделиме пакетчиња со храна и пакетчиња со чоколади и бомбони за Новата година. Исто така ќе имаме работилница со нив, ќе се дружиме, ќе си играме, ќе цртаме, ќе пееме нека песничка, со цел, значи, и тие да се сочувствуваат како со нас и да си поминеме многу убаво време. Црвениот крст од Битола секогаш помага на граѓани во социјален ризик преку различни акции. Оттаму апелираат секој кој сака да ја покаже својата хуманост и да им помогне на оние на кои им е потребна помош, да се јави во организацијата.